братя и сестри, драги приятели, и денес Македонија одовде, од нејзиното срце, пред нејзиниот дом, јасно и силно ќе покаже дека знае да се бори и знае да се избори за нејзината вистина и правдина. Денес Македонија ќе покаже дека знае како и кога треба да застане цврсто и справедно, гордо и да не покрепне пред лагата и измамата. Денес Македонија